177 интервенции имала Штипската брза помош последниот викенд. Обемот на работа е двојно поголем со високите температури, а најчести проблеми граѓаните имаат со висок притисок, но и стомачни заболувања. Изминатиот викенд имавме околу 143 прегледи овде во амбулантата на итната медицинска помош во Штип, а имавме домашни, односно теренска работа околу 34. Е, сега во саботата имавме 17 теренски и 72 прегледи овде, а во неделата имавме 17 исто теренски со 71 преглед во амбулантата. Со тоа што имаме многу зголемена работа во однос на претходните недели. Целна група на високите температури се постарите лица со хронични проблеми. Па најчесто се постарата популација, оние кои што имаат веќе хронични заболувања, како што се хипертензијата и диабетот. Имавме исто така и дечиња, каде што секако помал процент е изложеноста на дечињата отколку на старата популација. Проблем во овој период се и стомачните вирусни заболувања. Да, имаме всушност зголемена бројка на прегледи со цревни заболувања, каде што најчесто се проследени со абдоминални болки, повраќање, пролив, а некогаш и покачена температура, каде што, нели, се препраќаат секако на понатамошно третирање кај инфектолог. Аналогно, зголемен број на прегледи и хоспитализирани има и на инфективното оделение во Штипската клиничка болница. Дневниот просек на прегледи е помеѓу 60 до 70 лица од сите возрасти и воглавно кај нив се констатираат стомачни заболувања. Сепак, нивниот број, иако зголемен, е во рамките на летниот просек и до овој момент простор за загриженост нема. Велат од инфективното оделение за Телевизија Стар.